Почитуван претседател, потпретседател на Собранието, почитуван пратеник Сафие, едноставно испуштивте само да кажете дека премиерот при својот говор во точката за разрешување на министри зборуваше што зборуваше, меѓутоа доби еден голем аплауз од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Значи, тоа е политиката на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Искористи го човекот, искористи ги партнерите, искористи ги коалиционите партнери и понатаму со огромен аплауз испрати ги, нека си тражат свое чаре во животот. Пред малку премиерот спомна за коалициони капацитети. Ако нешто што со овој ден станува јасно, тоа е демагогијата и приказните за коалициони капацитети на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија не е веќе ниту БЕСА, ниту Алтернатива, а верувам дека и многу други партии тоа ќе го увидат и ќе го направат. Јасно станува дека коалиционите капацитети на Социјалдемократскиот сојуз се единствено во интерес на зачувување на фотељите, во интерес на зачувување на привилегиите, а пред се во интерес на зачувување на криминалот и можноста да се разграбува, краде и уништува Република Македонија. Премиерот не ви се заблагодари, односно не и се заблагодари на досегашните министри, од проста причина што тоа не е во наративот на премиерот. Тоа не е во наративот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Во државата имаме милион кризи, имаме здравствена криза, имаме економска криза, имаме енергетска криза, имаме безбедносна криза, имаме финансиска криза. И на крај памет на премиерот не му текнува да се заблагодари на некој што соработувал извесен период и биле во иста просторија, гласале за исти работи. Сосема јасно станува дека преокупација на оваа влада, на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на ДУИ, останува, било и ќе биде криминалот. Ништо друго не ги интересира овие луѓе. Ништо повеќе од ова. Влегуваат, излегуваат луѓе, само и само да се обстои во разградувањето, разнебитувањето и уништувањето на Република Македонија. Тоа е Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Благодарам.